Екипата на Телевизија Стар денеска на овој празничен петочен ден е тука на тезгата на веќе познатиот земјоделец, произведувач и продавач, господинот Раде Ангеловски. Ова во рацете што го имам е првокласен спанаќ. Не сме попаи, не е ова ЕПП за спанаќот, меѓутоа мора некои работи да се знаат за него, затоа што овој сезонски зеленчук веќе во ова време е еден од најбараните производи на пазарот. Господине Ангеловски, дали е тешко да се одгледува спанаќ? Не, па спанаќот е основна работа што секој може да го одгледа. Само се сее и нормално се бере, ништо друго. А што бара тој додека дојде за берење? Ништо, ни прскање кај спанаќот нема никако. Што значи само водичка, ако нема вода, вода, ништо друго. Кога се сади, а кога се бере? 15 август се сади спанаќот. И? И тој, значи, за два месеци. Значи, само за два месеца може да се... Да, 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 да. На спанаќот е брза култура. Да. А дали има интерес за него? Има, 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 има. Денеска прилично добро, околу осум вреќи продадеме, по 20, по 15 кила, и ставаме 120 кила. Колку е килограм сега? 80 денари. 80 денари и го бараат? Да, да, зимат го, масовно го зимат. Има ли некои посебни видови и сорти на спанек? Да? Има многу сорти. А ова која е? Метадор е ова. Како? Метадор. Метадор. Да. А иначе има многу врсти. Да. Само јас стално го садам Метадор, задоволен сум и него си го садам. А што се тој разликува? Дали по листовите или? Што ништо, само листо зависи од самото место. Иначе јас, ето, тај го садам со години. И задоволен сум за тоа. Е, сега до домаќините, па и домаќинките, твои совети што и како може да се употребува, да се колку, на кој начин, како да се подготвува, може ли свежо? Содржи највеќе железо, што може да се користи како обична салата. Салата се користи највеќе сега моментално, а може спанаќ со ориче, може со салата, се може спанаќ. Значи со баница, зелник, што местат старите, се може да се стави. Добро, и твојот апел до купувачите е? Редовно да го зимат и нема да промашат. До попладневните часови овие беа цените на најбараните производи од пазарните тезги. Корнишони 60 денари за килограм, везен пипер 100, компир 30, кромит 40, лубеница 15, домати 100, грозје 100, прас 50 денари за страк, круши 80 денари за килограм и краставици 100 денари за килограм.